Добар ден, добре дедовте во уште едно издание на Мозаик. Ве поздравувам од југоистокот на Македонија, градот на Калинката, Валандово. Чест ни е одново да ви посакаме добри деде во уште едно наше дружење и токму да позборуваме за убавите нешта, убавите страни и позитивните и успешни личности токму од овде од Валандово. Затоа се надевам дека на најдобар можен начин ќе ги исполниме следните минути кои што ни се предвидени за денешниот Мозаик. Град во кој иако живеат малку луѓе по евиденција или по статистика, сепак крие многу неверојатни приказни. Овде е археолошкиот локалитет Исар Марвинци. Исто така Валандово е познат и по фестивалот на народна музика, Фолкфест Валандово, кој што или чии што композиции оставија траен биле кога е во прашање македонската музичка индустрија, особено народната музика, оние ново компонирани песни. Јас сум Мишко Иванов, заедно со Јана Серафимова, овие 120 минути од Валандово, со многу гости, со многу музика. Ве поканувам да останете на телевизија 24. Дојди, дојди, дојди во Валандово и пробај на љубав и вина. Валандово, град на Калинката, виното и ракијата, но и град на македонската народна песна. Мало градче со гостопримлив народ и многу музика. Валандово е единственото место во државата од каде излегуваат најмногу народни песни. Фолкфест Валандово е брендо со кој се гордеат валандовчани. Фестивал кој донесе многу хитови и антологиски песни. А сега сме сведоци на високо ниво на македонска, оригинална, високо квалитетна народна музика. Валандовчаници го сакат својот фестивал, уживаат во неговите денови, се надам дека така ќе продолжи бил на тамошните години. Која е она песна која што валандовчани се ептен горди, а произлез од Фолкфест Валандово? Има многу. Секоја година се остава некој свој белек, лична валандовчанка. Многу, ако ги издвојам, некои ќе се загрижат зошто ние не сме кажани. Благица Калева потекнува од Валандово. Вели дека валандовчани се домакини, најгостопримлив народ и вреди да се дојде во ова место кое плени со својата убавина. Какви се валандовчани? Најдобри. Значи, немам зборови. Еве овде сме во Валандово на базенот на ова прекрасна манифестација Ракијада. Не ми е прв пат да сум овде. За валандовчани, што друго да кажам, дека се прекрасен, гостопримлив народ, најдобар. Ако не кажам така, треба сама да се демонтирам. Добро, рече гостопримливи. Да. Како ги пречекуваат гостите? Домакински, најдомакински. Со ракија, со чурек, питат погачка така, со мезе. А со музиката оди и вино и ракија. Во ова место нема домакинство кое не пече домашна ракија. Имаат и надпревар кој подобро прави домашна ракија. Колку прилика излегува? 28. Зошто да пијам валандовска ракија? Не... Затоа што најдобра. На квалитет. Затоа што најдобра, докажана. И супер за пијање. Не боли глава, фина, теч, шмек. И вреда за пија. А со ракија оди риба? Абе се оди бе брат, само да е добро ракијата. Се оди, се. Валандовската е најдобре? Па фала Богу, фала Богу. Тиквеш може овде да не се фати. Но не се само мажите. Во Валандово ракија печат и домакинките. Протече вашиот казан со ракија? Да, повеќе од пола. 10 литри веќе извадовме. Уредко, како жена да пече ракија? Па, жените ги има секаде, зошто па не и на ракијада. Јас, како што мислам, 20 век, а поточно 21 ќе биде на жените. Ако приметувате, жените се се повеќе и повеќе учесници во многу манифестации. Валандово,
Да се дојде во Валандово, а да не се вкусат валандовските калинки е вистинска штета. Добар дел од валандовското поле е засејано со ова овошје кое го сметат за доста лековито и вкусно, од кое пак вредните домакинки прават и домашни сокови. Наше е производството од Валандово, во Раброво, тамо. Иначе, најмногу е потребна за крвта, за пречистување на крвта, за поечување и многу луѓе сакат сок од калинката. А правите сок? Да, правиме и сок. И си порачуваат многу некои повеќе, што се слабокрвни и така. И така е здрава, не прскана, здрава производство и така. Оде добро. Не прскано. Валандово последниве години значително го менува ликот. Сака да стане туристичко место за секој што ќе наврати во ова мало градче. Постојано се работи на подобрување на понудата. Валандово поседува голем број на културно-историски споменици кои што се магнет за посетителите. Ова е само еден од павилјоните видиковци кон градот кои што се градат во рамките на проектот «Од природа до култура», кој што е патека и води кон манастирот Свети Ѓорѓија, култно место за валандовчани, а кој потекнува од 14. век. Освен со културно-историски споменици, Валандово може да се пофали со водопади, археолошки локалитети. Освен манастирот, како понова дестинација која што секојдневно ја посетуваат граѓаните, тоа е Секочулските водопади, кои што се туристичка дестинација изградена од пред две години. Таму се направени летниковци, патеки, клупи, значи скоро целосно туристички се уредени. Тие се доста атрактивни, непознати за голем дел од луѓето широм државата, така да се доста интересна атракција за сите. Имате ли археолошки локалитети? Имаме, секако, Валандово располага со доста археолошки локалитети, можам да кажем, и сме место со најмногу археолошки локалитети во државата, овде се наоѓа Исар Марвинци, овде се наоѓа Стакина Чешма и ред други. Ниту Валандово не е имуно на секојдневните случувања. Невработеноста, немањето пласма на земјоделски производи се најголем проблем, иако сметаат дека да се живее во Валандово е вистинска привилегија. Мир е народ е тука. Многу мирно место. Мирно место и добро место за живење, ама сиромаштијата го прави своето. Да, горе-доле. Едината, младите. Прекрасно. Место за живење, што да ви кажам? Ако сакаш за работа, да ме прашате, ако ви се работи, има работа. Ако не ви се работи, нема. Како го поминувате времето? Ја карди играјќи, што да как да го поминам? Уца бајле, пензионерски, ела тука да 10 сато, ај си дома за ручоков 3 сато и толку. Неколкуте полупразни кафулиња во центарот на Валандово доволно зборува за се изразеното иселување на младите. Тие не сакаат да зборуваат пред камера, но поголемиот дел иднината ја гледаат во странство. Ова зад мене е валандовското шеталиште. Своевремено овде валандовчани седеле и разговарале за валандовската калинка, за фестивалот Фолкфест Валандово, но и кој подобро пече ракја. Но за жал денеска се помалку народ на ова шеталиште за да прават муабет и за иднината на ова мало питомо градче. Секој може да успее, ако се труди. Ова е девизата на доктор Митко Гетов. Работал на скопските клиники, но љубовта кон родниот крај го натерал да се врати во Валандово. Што ме натера? Љубовта спрема нашиот крај, не само Валандово. Значи, јас секој пат велам, после Демиркапија, друг свет е во оваа држава. Струмичко-Валандовско и Гергелискиот регион е најубавиот регион во оваа држава. Многу не можам да ги разберам младите, по секоја цена што сака да го напуштат нашиот регион. Не само нашиот, цела Источна Македонија, уствари цела Македонија, веќе се празни од квалитетни млади кадри. Освен по калинката, виното, музиката, Валандово во последно време ќе стане познато и по малиот фудбал. Проект Јосифово планира да стане македонски шампион во футсал.
Клубот е од Валандовско и Осипово, единствено цело во цела Македонија кој што се надпреварува во прва лига. Така, да, единствениот клуб од цело кој што рамо до рамо со големите градови сака да им ја украде славата, тоа е да биде шампион на Македонија во прва македонска фудбал лига. Ќе биде? Да, ќе биде, дај Боже. Се надеваме дека ги биде така. Ние сме со цел конкретна, а тоа е шампиони на Македонија, излез во Европа во квалификациите на Лига на шампиони. Пак да дојдиш. Вака ќе те поздрават валандовчани на заминување. Горди што се градот на калинката, виното и ракијата, но и градот на убавата македонска песна.
Мајк. Ова беа делот членовите на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев, а во продолжение за нивната работа и сето она што го прават, разговарам со господинот Ѓоко Павлов, кој што во улога на кореограф, така? Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте во Сончево Валандово. Се надевам дека уживате во прекрасните убавини на нашиот град. Ова се она за што вреди да се твори, вреди да се живее. Она е, веќе го прават предходните и сегашните генерации 73 години. Да, тоа е една многу голема традиција. Так. Мора веднаш да го прокоментираме. Повеќе од 70 години негување на она што е наше музичко-културно наследство. Како се доживувате вашата секојдневна работа? Па сигурно дека и обврска и должност да го негуваш она што го ставиле предците за да бидеме вистински чувари на традицијата, на македонскиот фолклор. И треба да ги учиме младите генерации како тоа треба да се прави. Да гледам во оваа прилика доста млади луѓе, што е она што го погледнавме пред малку и колку е тоа тешко деца на ова возраст да го изведат на ваков начин. Па има и помали од. Има од и помали. Значи работат во Валандово, работат две фолклорни секции, едната е при Домот на културата каде што работат од 5 годишна возраст, па се некаде до 14 години, они се расадник за оваа група, значи за поголемите, за кој год се делче. Така, кажите ми со какво темпо всушност вие работите, колку пати во текот на неделата, потребно ли е многу време да се посвети на оваа работа за да се биде вистински добар во истото? Па сигурно дека ова е еден од начините да се извадат младите од дома, кога ќе им дадеме всушност една задача дека треба нешто да сработат за себе и да остават позади себе. Сигурно, благодете и на вистина ни представува задоволство да ги учиме на македонско оро. Дали е тешко? Па, тешко е, сигурно е тешко да се работи два пати во недела. Имаме доста турнеи, доста настапи и се надевам дека вадиме нешто од ризницата на македонскиот фолклор и го даваме на оние публиката која што не наградува со аплауз. Да, мене ме интересира дали имате и доволно голем број на членови со оглед на тоа што нели музичките трендови на глобално ниво, оно што помладите сакаат да го слушаат и следат е нешто сосема спротивно ново. Го сакаат ли македонскиот фолклор, македонската песна за да се пријават и да бидат дел од вашето културно уметничко друштво? Во вакви мали места представува и предизвик да направиш група со која што можеш да се представиш пред Македонија, пред светот. Тешко ни е во секој случај, но успева она другото ритмот, нели, кога ќе заигра и така да успеваме да привлечеме, да. Морам да ве прашам и каде, еве сите оние кои што не следат, би можеле и во живо да ги погледнат вашите настапи, барем кога зборуваме за Македонија. Има ли доволно места, прилики, фестивали, настани, каде што вие настапувате? Мора да кажам не. Нема доволно. Она која што се случува на локално ниво, со меѓусебни покани помеѓу друштвата, оние кои што соработуваат, повеќе не има во странство. Сега некоја целна група последните години е Турција, кај што се настапуваме на најдобрите 5 фестивали во Турција и секој пат се враќаат со високи признанија. Секој пат докажуваме и покажуваме колку е богата и колку е значена македонската игра и песна. Оно што еве за крај ќе ве прашам, може би за тие што ќе наследат и ќе имаат желба да станат ваши членови, има ли посебен процес како еден човек? Нема процес, може само да треба да го сакаш тоа. Да го имаш она во себе, да те фати вирусот на фолклорот и сигурно ќе дојде така и нас. Потоа се движи спонтано, нели? Да. Ви благодарам многу, навистина ни разубавувате денешната емисија и морам да ви признам многу убаво се поменуваме денес во Валандово. Јас се надевам дека докрај ќе уживаме затоа што ќе имаме уште една музичка точка од вас. Точно, уште една ќе имате и се надевам дека ова нема да ви е последна прилика, туку ќе имате уште многу вакви шанси и можности да ни го представите градот на сите кои што ве следат. Вас како една од најдобрите телевизии. Да. Ви благодарам многу од срце. Еве, за кратко, ние ќе уживаме во уште еден убав настап на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев, така што ги поканувам нашите гледачи докрај да бидат заедно со нас во Мозаик. Кога сме во Валандово, мораме да разговараме со
Костадин Танчев Динка, познат уметник, добитник на многу награди. Живеете и работите во Скопје и драго ми е што дојдовте во Валандово. Сакам да ве вратам малку назад во детството, ако може така да кажа. Колку години сте излезени од Валандово? Па, веќе 65-та ова година. 65-та? Да, на своје 15 години, тоа беше 55-та. 55-та, 56-та учебна во Скопје. Училиштето за примерната уметност. Имате нешто во Валандово денес? Денес имам, од она мојата што го подродителите што го поседуваат, немам ништо. Него тука близина на Валандово, се вика Блато, нели? Таму каде е мој драг пријател, имам едно парче земја кој ми го даде и направив едно свое ателје и во задните 20-тина години почесто навреќе. Кажете ми, која е првата асоциација за Валандово? Што ви паѓа на памет? Знаете што на едно место од еден умен човек прочитав дека детството е огледало на личност, очигледно тоа мене ми припаѓа. Јас сум многу врзан за Валандо, емотивно. Имав можда во тоа време неколку зборувам од материјален аспект сиромашко детство, меѓутоа богато духовно. Мене Валандо многу ми значи. И ден денес мислам самото Валандо, како природа, како феномен, како некој дел од нашата минато култура, како дел на еден градско живење, како дел на еден мал, весел град, духовен град, град кој има градска традиција, град че во кој беше полно со занати, оно убаво детство на свилената буба, детство на занати, немаше такво земјодели, што ја знам, го немавме тој развој на градот, него детството беше полно со корзо, субаво другарување. Вистина? Да. Гледате, јас сум имал друга перцепција за Валандово, не знам Валандово зашто... Валандово никојаш не бил земјоделски град. Никојаш. Земјоделието Валандово служеше така, за лични потреби или некој фамилија одредено многу мал број, со тоа Валандово беше град на занати. Ова улица цела, кај што седим од почеток до крај, беше полна со кафани, полна со овие заметли столари, фурнаджи, демирџи, сите можни занати ги имаше, самарџи и ден денес има уште. Кажете ми, носталгични сте по времињата или? Па на некој начин носталгичен, да, да, детството многу ми значи. Носталгичен сум сигурно, чим толку често доаѓам. Ова е прекрасна клима. Што ја знам, секојаш ми е светлина овде. Пријатно е. Еве, сонце грее, вели ми не индијанско лето, ама е поприлично пријатно. Однака, знаете што, ако науката вели или истражувањето вела дека Валандо има 300 најмногу сончеви денови, може да мисле дека за вистина е пријатно. Сега, од сето ова што ми го наброивте, предпоставувам изумрено е се од тие занаети. Да, тоа не постои ништо. Зошто? Па тоа мислам дека почна со... Тоа е малку почнато можда уште измеѓу првите две светски војни. Значи, почнало тога полека да не станува свирената буба, што е целта, не знам. Некое мое истражување имам, меѓутоа не можам да зборам, тоа е смехни. Не сум многу стручен за тоа. И со одумирањето на свилјата на буба, ја мислам дека се почна градот да ја губи она градска структура, градчето. После, наравно, нели, после 45-6 година, дојде тие периоди 50-те години кој колективизацијата, се одзема земјиштето, се централизира самото производство, дојде во аспект на Анска река и некои други предпријатија. Народот повеќе се ориентира, се напуштија занатите, се напуштија свилената буба, и се направи една друг начин на живење, друг систем на живење, што можда во тој период им значеше на луѓето, зашто се поправи социјалата, социјалниот живот, вработени беа сите. И останатојот дел од живот, мислам, останатојот дел, тоа земјоделие што го елиме и тоа поднебе што го играме, се на некој начин беше само за лична употреба, а површините ги зема државата. Валандово е мал град, но вие видите улицава каде што ние во моментот сме, во моје време беше корсо. Денес чинам дека е поиспразнат, поприлично градот и има млади, меѓутоа сега не знам дали е тоа. Во ваше време вие видите овде беше врвулица. Врвулица беше детски жагор,
училиште. Сега нема ништо од сето тоа, сега некако тоа. Веројатно проблемот не е само во Валандо, проблемот е во цела држава. Тоа е секаде проблем. Да, но... па, само еден податок по да ви кажем. Овие луѓе никош не одеа на никаде никакви печалби. Ние чак, јас го памтам феноменот, дека чак можда негде до 70-те години, 65-те, 70-те години, два тројци имаше од Валандо иселени, и тоа сите беа во Парис, како кројач, како Шнајдери, нели? А тоа имаше, во Парис имаше потреба, Парис тоа бараше многу такви занаетли, и тоа се два тројца луѓе, двајца. Едниот се вика Панде и другиот Панде, третиот нема Томе се вика. Да, тоа беа тројца како се паметат дека се иселили у Валандо и отишле некаде да што им да печала. Иначе... Кажете ми, кој, бидејќи ја гледам архитектурата, нешто е оставено, меѓутоа како да е и заборавено со завод на времето, кои култури се испреплетували овде, кој е влијанието? Па, ја мислам дека оваа архитектура во Валандо, што постоје, доста е автентична. Само по себе онака правено како луѓето е чествувале. Меѓутоа да не забораваме дека ние сме во тој делот на Вија Игнација овде, нели? Дека Солон е близко за нас било, да не забораваме дека тука имало и доста големи чорбаджи, на пример, нели, што ја знам неколку фамилии кои се чувени. Иначе и јас сум на оваа улица исто роден. Таму за нас баш чешмата, кај што е вика, Божичка чешма, усвани она е бојаджиска чешма. Ние во Валандо, по некој механизам, викаме Божичка чешма, вероятно на Божи се мисле, он иначе е бојаджиска чешма. Како моите што ми кажува, бил некој бојаджија и таму ги исперувал воените работи на таа чешма. Ова што е зад нас негде, така, 40 метра, 100 метра. Зошто уметност? Како се решавате за уметност? Плодите во Белград, па имате филмска анимација. Имаме, од десно се сеќавам дека мислам дека прво почнав да цртам, него да ја учам азбуката. Тоа беше чудно и секојаш цртав. Чак се сеќавам на некои детски игри многу интересни. Не бев даровит многу за топка, за футбол, дали, ај си топка, имаше немаше футбол. Па не, не бев многу даровит многу за спорт. Пливањето може тоа, меѓу тоа, тоа беше многу тешко за овде. Требаше да дојрам да се оди, па се немаш услови и така. После сватив дека во спортот пливањето ми е најблиско. Ама сите мои другари игра футбол, ја не бев добар футболер, не бев даровит како нив, нели? И често пати кога ќе се поделиме на голчиња, за да, пошто немаше там опсет и такви работи, не, ја ќе почнам некои портрети на земја да им правам, да забушиме, да може другиот другар да истрче гол, да даде за да победиме, нели? Мала сум, мала. И така се сеќам дека уште цртајки на земја, па хартија, се беше фактички дека однапред знаев и пред да отидам веќе во прво да не знаев дека сакам да бидам уметник. И тоа го зацртав и така и мислам свесно отидов да се бавам. Добро, дома не реагира, бидејќи уметноста, во принцип, како велат за уметник, за сликар, дека... Па немаше добро мислење за уметниците. Сеќам на комшилукот на мајка ми, као, тоа се решив, нели, да запишам училиште за применета уметност. Тога е комшиките на мајка ми велеа, Катина вика, знаеш дека уметност, тоа детето ќе ти спие на тавани, под кроги и таму, тоа е тешка професија. Али мајка ми имаше многу респект и велеше, тоа е негова работа, негов избор. Вие да не се секирате за моето дете. Имам голема поддршка од родителите. Колку кога бевте во Белград, ви фалеше Валандова? Па мене, во овој момент, кога почнам да студирам, да учам прво во училиште во Скопје, јас навраќав во Валандо, затоа што јас заминах овде 55-та година, а моите се преселија негде 59-та година во Скопје, со тоа што после годин јас и заминав за Белград. Јас често пати навраќав во Валандо, така, на еден ден, два со пријателите, со другарите, кога им бера родителите почесто. Меѓутоа и во летните периоди помалку доаѓав, бидејќи не можев да обстанам да се школувам, одев на конзервација, работев нешто како би можел да се материјално издржам и така. Филмски анимации? Филмска анимација, тоа е, да, тоа е малку. Јас, у ствари, и првиот студент кој е во Белград дипломирав на филмска анимација, а искуството го стекнав работејќи во застава филм на една, на еден-два филма, овој анимирани наставни филмови. Едниот, колку сеќавам, беше за Троцевен топ, некој
што е знам кој траеше десетина минути, 12, кој беше и негде меѓународно наградуван. Потоа го пошави вториот дел исто во застава филм и тоа ми даде една така желба да се и јас да некој мислех почетове дека се бавам со тоа. Па и сум прв студент кој заправо има дипломиран и на анимиран филм. Меѓутоа после тоа престанав, повеќе отидов кон визуелна комуникација, веќе со графички дизајн, графика, слекарство. Добитник сте на голем број награди. Тие значат колку ви значат? Па во еден момент можеби е клише прашање, меѓутоа знаете, мене наградите ми значеа затоа што тоа го чувствував како надпребар, нели? Ага. А наградите тоа беа, знаете, општи во словенски живеевме се во една поголема држава. И јас учествував доста на тие конкурси, али морам да признам дека имав и материјална корист. Почесто ги добивав и тоа беше моја дел од екзистенцијата, чак и како средношколец и како студент во Белград. И сега морам да ве прашам условно кажано за да заокружувам самоаветот како стар валандовченец. Вие велите земјоделството не било гранка во мое време туку за наетите беа. Калинката е заштитниот знак на градот? Да, јас би рекол дека е калинката заштит. Она е беден чуден феномен. Малку кога би сакале да го спознаете Баландово како треба, климатскиот дел е многу интересен. Е помалку и поразличен од целиот југ ние каде сме. Веројатно, како што науката вели, дека тие ветрови кои доаѓаат од Метеранот, некаде со природата на ова брдо кој се вика Страјште овде, тие ветрови овде затајуваат, застануваат. Ја по два аспекта го гледам тоа. Да речиме просторот за така наречена автентична автономна калинка овде, е просторот од Голо Брдо место то до Раброво, на тој дел тоа е некаде 3-4 километри и 1 километар во долниот дел. Раброво е некај Струмица. Раброво е некај Струмица, до тука му е завршно. И тоа е дел е со повеќе врсти на калинки, нели, кои ги носат тие турски класични, ние некаде околу 7 врсти ги има. Нели, као пример и Зумдарија, Карамустафа, Бейнерија и така натаму, Лифанка и слично. Е, другиот дел е некако не успева. Еве, доле јас како сум сјакај што ателијето што ми е да кажеме, тоа е 100 метра од патот, јас засадив не успева. Значи, тоа е тој. И кога одите према изворите на Анска река, има тоа чувено дрво, морско дрво кој се правили бродови, тоа е дрвото Тиса. Вие ќе бидите изненадени дека таму цела шума писа има. Писа? Та, тиса. Тиса. Тиса, дрво. А тоа е обично медитеранско дрво. Дрво кој живее по Кабарињата. И тоа зборува дека климата е доста медитеранско. Завршуваме. Патувајќи низ градовите во Македонија, секој град, луѓето со посебен табиет. Какви се валандовчани, питоми или? Валандовци исключиво питоми луѓе, да. Ви благодарам што бевте дел од Мозаик, но ние мислам дека ќе имаме поводи уште повеќе да се видиме, затоа што не разговаравме можеби во толков голем дел за она што е ваша преокупација, тоа е уметноста, но ветувам дека ќе ве поканам за малку повеќе за вашето творештво кое што е обемно. Со вашата импресивна биографија. Благодарам што дојдовте во Валандово и малку ви вратив, може би, емоции. Да. Продолжуваме ние понатаму. Малку позади мене, како што каже нашиот гостин, популарно наречен Динката, можам така да кажам, е мојата колешка Јана Серафимова со незиниот гостин. Така, Мишко, ти благодарам многу. Ке продолжиме се разбира со што друго, ако не со музика. Јас мислам дека, барем во овој поглед, никој пат нема да имаме проблем ни с нашата убава Македонија да разговараме со луѓе кои што се талентирани и успешни во сферата на музиката, па така ќе биде и овој пат. Со мене е човекот кој што е, може би, еден од најангажираните музичари овде кај нас во Македонија, се разбира и надвор од нашите граници, редовно настапува, изведува речиси секаков тип на музика. Иако може би она главно тоа е веројатно фолк, меѓутоа ќе слушнеме повеќе од него, а потекнува баш од овде од Валандово. Посакувам добри ден на Ѓоко Јович. Ѓоко, здраво. Благодарам, Јана. Благодарам на поканата и навистина мора да признам дека сум пресреќен затоа што сум баш јас тој одбраниот во моето родно место, иако моето родно место е едно село овде, преубаво село Бахлинци. Еден голем поздрав до сите од моето село и до сите валандовчани. Морам тоа веднаш да те прашам, ти не живееш моментално во Валандово. Од која причина во моментов не живееш тука? Па,
Вака, и да бидам искрен, причината е... Никогаш не сум се запрашал, искрено, не сум се запрашал зошто, но не знам, така, знаеш, патот во животот така не води. Еве, мене ме однесе, значи, најоднапред, од после основно се запиша в средно во Скопје, таму завршив, после тоа со музиката, так, се ожени во Скопје, дечиња, пресрекен сум со моите дечиња, со мојата сопруга и така. И баш поради тие причини, поради сопругата и дечињата и навикнати, да, навика. Да. А може ли да ни кажеш еве од какво семејство потекнуваш ти, како изгледаше твоето детство, имаш ли убави спомени од овде? Убави спомени, мислам дека моите спомени, иако збориме за убави спомени, најубавите спомени ми се овде. Да. Значи овде во моето родно место, во моето село, во другите села што се околу мене, во Валандово, не дека немам други убави места или други убави спомени во животот, но ќе кажам дека најубавите спомени ми потекнуваат од овде. Кои ти се можеби омилените нешта поврзани со ова место? Ти предмалку, нели пред да седнаме пред камерите, ми рече, Јана, погледни колку е мирно луѓето се овде, питоми. Па вака, секогаш го дискутираме јас и моите колеги и било каде да одиме, ни светот. Јас секогаш сум го говорил тоа и повторно ќе кажам, дека најмирниот и најпитомиот крај, не дека јас потекнувам од овде, може би јас тоа така го чувствувам, но предмалку баш зборевме на таа тема и мислам дека најпитомиот и најдобриот, најтоплиот народ е овде во Валандово, иако пак ќе кажам многу пофолни зборови за целиот наш македонски народ, исто ќе кажам и за Струмица, се еден топол народ, но пред се мора да ги пофалам Валандовчани. Колку, бидејќи ти, твојата работа е сепак поврзана со голем број на луѓе, така на сите твои настапи ти си во контакт на некој начин со твојата публика, повеќе или помалку. Колку начинот ете баш тоа на кој што си растел, тој може би мир, тој начин на комуникација кој што си го имал како дете, сега ти помага за да можеш на подобар можен начин да комуницираш со сите овие луѓе на кои што им пееш? Па, не знам, јас пак ќе кажам пред се, може би е и до воспитувањето на моите родители, може би и до самиот човек е тоа вградено, до Господ, како човек ја го створи, но мислам дека влие, сето тоа влијае и секој човек, пак ќе кажам, дека може би каква душа носи во себе и влијае на тоа какво расположение ќе направи и се друго останато. Да. Би рекле, не би било логично да потекнуваш од овде, да се бавиш со музика, а да не си бил дел од Фолкфест Валандово, кој што е еден од сепак нашите најубави фестивали, ја третира фолк естрадата. Какви се твоите искуства со тој фестивал? 2006 година, мора да спомнеме. 2006, да. 2006, тоа е мој еден прв настап, иако пред тоа имам настапувано по други фестивали, но еден од најпрофесионалните фестивали и мислам дека еден од најстарите, ако не се лажам, фестивали е, мислам дека Фолквест Валандово и еден од најуспешните фестивали, најмногу хитови кај што има излезено се од Фолквест Валандово. Јас се појавив 2006 година и таму го освоив првото место од публика, кој што навистина секогаш кога ќе се спомне за тој фестивал и за таа песна сум преблагодарен на композиторот Леонид Манчев, кој, еве, за жал, не е со нас, почина, и на Ѓорги Каледжиев, кој ми напиша еден преубав текст, и пред се големо благодарам на валандовската публика, која гласаше за мене и го освоив првото место од публика. Ти ми рече дека оваа песна до ден денес овдека луѓето ја знаат, да, ја знаат, така? Обавезно, остана? Значи, доаѓам да пеам обавезно, да. Дали е приватна прослава, дали е јавна прослава да пеам во Валандово. Без таа песна, не, мислам и во Струмица. Што има луѓе од нашиот крај, валандовскиот крај овде? Очекуваат таа песна да биде дел од репертоар. Значи, нема обавезно. Еве, сега бевме пред неколку дена во Германија, имаше гости од валандовскиот крај. Искрено, не ги познавам дечкиве што беа, но ми ја побара песната и мораше да им ја отпеа. Ете, верувам дека со големо задоволство тоа си го направил. Кога зборуваме за стилот на музика кој што ти го третираш лично, може би е малку тешко човек некако да те смести некаде, затоа што реков секаков тип на музика пееш. Да. Ама ти самиот себе кога треба да се опишеш на музичко поле, вака, јас, во која категорија би се сместил? Секогаш се опишувам вака. Во животот започнав со
мислам, мојата голема желба беше поп музиката. Но премногу ја сакам и народната музика. Најодна предпочна да снимам народни песни, кои што веќе има добро докажани песни и хитови. И после тоа веќе најдовме добра соработка со Лазар Јена, кој што навистина дечкиве ми направија еден прекрасен албум, поп албум. И секоја песна од тие, веќе како ги вадам една по една песна со спот, веќе публиката ги знае и ги бара на моите настапи и ги пее. Тоа е најважно, нели? На настапите најмногу се забележуваш, што публиката мисли за еден пејач и изведувач. Ти, јас тоа го кажа во најавата, важиш за македонските музичари кои што имаат најнабиена агенда. И меѓу другото се коментираат, нема да ме се налутиш за овој финансиите, дека Гјоко Јовиќ може би помеѓу најплатените музичари што ги има во Македонија. Те нервираат тие коментари, ти пречат понекогаш? Па, вака, како најплатен, не се согласувам. Затоа што познавам дека има многу поплатени од мене и тука средствата треба да се знаат дека не сум сам во тој бенд, дека ние сме 5 члена. Али добро, во ред, народот може да збори, јас никош језда дека многу пати знае и да има некој од прашање или нешто напишано статус или било што кој што револтира, но навистина јас мора да признам дека мене тоа не ме револтира, затоа што народот пред се не е добро запознен. Секој што ме знае мене, кој што е барем накратко што поминал барем 10 минути со мене, веќе знае за што станува збор и дека не сум човек од тие што би лажел. Сакам навистина искрено на сите да им помогнам, затоа што потекнувам од семејство кое што во животот знам како е и да имаш и да немаш. Да. Сакам да ги спомнеме твоите деца, бидејќи ти си човек кој што со својот талент сам успеа да се пробие и да стигне до ваму до каде што так се наоѓаш. Фала му на Бога, сега имаш една убава позиција, се надевам за да можеш ти на твоите деца да им обезбедиш многу повеќе. Меѓутоа, оно што ми е најинтересно и најубаво да го слушнам. Ти си радосен дека и твоите деца имаат талент за музика, нели? Верувам дека тоа е едно посебно чувство кога ќе наследат нешто така. Буквално, да, буквално така, Јана. Може би има во животот некои други желби, други амбиции, но откако добив дете, првото што ми се роди е керкичка, па второто синче и третото синче. Мислам дека ништо на светот не постои по така поубаво што ќе те расположи, што ќе ти израдува. Од тоа, еве, мојата професија е пеење. Кога ќе слушам керка ми како пее, средниот син како пее и најмалото. Значи, сите три деца и сите покажуваат многу позитивни амбиции кон музиката и се можам да кажам тотални слухисти. Тоа ми е едно од најубавите, едноставно ќе кажам дека најсреќен ме прави тоа. Да, се надевам дека воиднина ќе ги гледаме и на нашите сцени, да позборуваме накратко и за она што се случува надвор од нашите граници. Редовно пееш на македонците ни светот. Так. Се разликуваат ли многу тие настапи и атмосферата таму, па, атмосферата овде? Па, вака, ќе кажам, искрено не се разликуваат. Не знам, искрено мене не. Знам дека, пример, ќе стигнеме во Швајцарија, или ќе стигнеме во Канада, или во Австралија, или во Германија, или било каде. Еве, сега пред една недела, како што кажав, имавме еден концерт кој што беше навистина прекрасен концерт во Германија. Тоа се све наши луѓе од Македонија и едноставно се пее македонската песна, иако пееме балканска музика, но повеќето обрнуваме внимание на македонската песна. И ние во моментот, ние уствари кога ќе завршиме со нашиот настап и кога ќе излеземе, и тогаш гледаме дека сме ние во Германија. Инаку, буквално да сте вие таму и вие ќе кажете дека ова е исто како во Македонија. Значи нема никаква разлика. Чувството е нема. Значи народот, дали нашите свирки се такви кои што нашите настапи. Јас и бендот буквално се вложуваме и секој настап ние весел, убав. Ние, ја не паметам да имаме некој настап кој што навистина бил ужасен или нешто не било кој што треба. Барем до сега, слава му на Бога, све било кој што треба.
Се надевам дека така ќе биде во иднина. Никаде кон крајот на нашиот разговор морам да те прашам сега, ден денес, кога ќе дојдеш овде, што најмногу сакаш да правиш кога ќе дојдеш тука и многу важно што најмногу сакаш да јадеш од јадењата кои што сте автентични за Валанд. Сакам овде да се видам со моите другари кои што навистина од детство сме израснати заедно, да се видиме, да се подружиме. А нешто што е автентично е сладкото од смокви. Мислам дека тоа го нема на друго место во Македонија, освен Валандово, Гевгелија, може би го има, не сум сигурен. Меѓутоа, некако дека овде. Да, некако овде, точно. И многу мои пријатели, роднини, секогаш кога ќе ми се јават кои што се надвор од Македонија, дали може да добиеме да ни направат твоите дома неколку тегли сладко од смокви и само за тоа се збори. Ето, нека биде ова една сугестија за нашите гледачи, доколку дојдат овде, да биде ова едно од нештата што ќе ги пробаат. Ѓоко, ти благодарам многу, пред се што со широко срце ја прифати поканата денес да дојдеш овде во твојот роден крај, за нели да бидеш дел од нашата емисија. Јас ќе ти посакам добро здравје, многу среќа во работата и убава музика и во иднина. Благодарам, Јана, уште еднаш на поканата, уште еден голем поздрав до сите валандовчани. Исто така ви посакам јас на вас многу здравје. Ти благодарам многу, се разбира дека ние ќе уживаме и во делот музиката на Ѓоко Јович, бидејќи нели овде заедно со нас, меѓу другото е и за тоа, да поуживаме малку во убава македонска музика, а веднаш потоа ќе уживаме и во еден убав специјалитет кој што е познат за овој крај, тоа значи и понатаму да бидете заедно со нас во Мозаик. Посебна, секој сака да те има, сака да си негова. Кога ти ме допираш, мене крв ми зоврива. Кога ти ме бакнуваш, како вино опиваш. Ништо не случајно, ништо не случајно, што сме ноќва заедно. Нека трае овој сон. За друга ми една, ти си се што сакам под ова месечина. Кога ти ме допираш, мене крв ми зоврива. Кога ти ме бакнуваш, како вино пиваш. Ништо не случајно, ништо не случајно, што сме ноќва заедно. Нека трае овој сон.
Сега сме моментално во ресторанот Кларинго во Валандово, кој веќе работи 25 години. Нашиот ресторан нуди разновидна скара, пици, салати и традиционални јадења кои ги имаме секој ден во различно мени. Исто така секој ден готвиме телешка чорба. Ресторанот е лоциран во центарот на градот. Добар ден, добро дојавте во ресторан Кларинго. Денес ќе ви приготвиме еден од традиционалните јадења кои што ги приготвуваме во овој ресторан, та тоа е кефте во сос со шпагети. За подготовка на овој рецепт најпрво ви треба 3 кило терешко месо и 2 кило свинско месо. За подготовка на месото ви треба малку багета, црн пипер, сода малку, Макдоналдс, кромет, пециво и буковец. Од ова смеса правиме кјофтиња, кои подосно се печат на скарата. А во меѓувреме се приготвува и сосот за нив. Сега се земат кефтињата и се печат на скара. Манчето се сервира најчесто со шпагети. На шпагетите ставаме и сирење. Во една порција манџа оди по 2 кјофтиња. И за крај ставаме сос. Продолжуваме со музички теми во рамки на денешното издание на Мозаик. Овој пат ќе зборуваме за музиката и за најмладите. Се разбира нешто со кое што е важно да се занимаваат и да биде дел од нивниот живот. Ги слушаме и веќе на некој начин во позадина звуците на овој убав мандолински оркестар кој што го имаме овде во овој град, а малку повеќе за тоа како работат децата со нивниот професор во разговорот во продолжение. Задоволство ми е да му посакам добро дојде во Мозаик на професор Денко Костадинов, кој што е професор на овие деца, го предводи оркестарот, а истиот функционира во рамки на основното училиште Страшо Пинџур, така? Така. Добре ни дојдовте.
Пред се да ве поздравам, вашата телевизија и вас лично. И ви посакувам, добре дојде во Валандово, убаво чувство и убави спомени од Валандово. Да, јас сум срекна што вие заедно со вашите ученици сте дел од нашата емисија. Вака сакам да започнам. Музичкото образование, веројатно, еден од најважните делови во образованието на секој еден млад човек. Меѓутоа, има разлика некогаш и денес. Какво е вашето видување на таа тема? Па добро, музиката е еден од по веселите предмети, децата повеќе го сакат. Знаат да уживат у него, да работат, да дадат максимум. Но со нив треба и нели да се знае како. Секогаш јас мислам дека нема лоши деца. Понекогаш кој не одат работите, вината е во нас, во наставниците, не кај децата. Така да не можам ја да се поплакам од мојата работа, од децата и така натака. Сега имаме смена на генерации на почетокот и овие се сега деца кои, да речеме, треба да работат уште малко повеќе, ама ние до крај на годината имаме време да се спремаме и за надпревари, и за се друго. Сето тоа што да, ви престои како дел од работата. Така, вие ми рековте дека сте некаде пред пензионирање, така, што значи дека... Па да, уште... Долги години сте во овој свет и предпоставувам си ја сакате вашата професија? 38 години јас работам како професор-наставник и сега пак поново да се родам, пак ќе бидам музичар. Ќе одберете оваа професија, да, значи да, ја сакате да. Многу музиката. Па ние и фамилиарно многу работиме и приватно, сме тезгарале 34 години, сум имал свој бенд, познати тука во овој крај, како јас, тате и бате, сме музицирале и друго и не знам јас да работам. Кажете ми ете малку за музиката во вашиот град. Кога човек ќе сака да отиде некаде во Валандово и да слушне убава музика, има ли каде тоа да го направи? Пред се локалите, а потоа и фестивалите или поголемите настани? Па видите вака, јас мислам дека има, но во последно време таа музика ние што е работевме. И она народна, па и забавна музика. Веќе полека тука, освен во културниот центар, нели, што се негува, во ресторантите се слушаат друг вид на музика, во кафаните, жива свирка понекогаш има, ама поретко. Така да, порано беше многу изразена таа народна музика, по кафани, по ресторани и така натаму и... Во тој свет ние живееме и функциониравме во тоа време. Сега се сменија малку времењата и тоа е тоа. Вие сте постојано во контакт со најмладите генерации, кога ја гледаме широката слика. Има ли во Валандово доволно голем број на млади деца талентирани за музика? Па видите, има деца, се интересираат деца, еве, може да кажам... Дека има, еве и на надпревари кога одиме музицира децата и од тука од Јоси Брос Тито, од гимназијата и така натаму. Тука во овој дел кога сум, може да кажам дека добро функционираме. Еве и братот мој работи исто и он е професор по музика, тој предава тука и има добри резултати с колегите, така да со тоа се исполнуваме, да речиме, ние музичарите. Тоа ни причинува задоволство, да. Пред малку ве слушнав, кажавте нешто многу убаво и значено за децата да ја засакаат музиката. Треба да имате еден посебен и убав пристап кон нив и целата таа работа. Што тоа подразбира? Тоа подразбира вака, значи, дете, никое детенце да не се инволвира некако негативно, да не секое дете да биде прифатено, нели, од наставникот, понекогаш доаѓа деца, да речеме, и што, еве, не се доволно талентирани, но наставникот е тој
ќе му даде шанса, па полека, полека тој самиот ќе види оти не е за тука, но не ги демотивира другите ученици кои стварно си ја сакат музиката. И да ви кажам, интересно е тоа, и оние деца кои, да речиме, се талентирани и ја познава таа област, да речиме, доволно, тие никогаш на тие деца не им наоѓат мана. Тие самите после еден период ќе си заминат од таму, чувствувајќи дека не им е тука местото. Да. Што е она што... Инаку, само сакам да кажам дека кај мене доаѓат деца и од четврто одделение, јас не ги враќам, ќе им пуштам детенце од девето одделение, ќе му кажам што треба да работи, да вежба, додека јас работам со другите, и тоа е тоа. Им ја давате шансата која ја заслужува да добија. Да. Што им советувате пак на оние деца, кај кои што забележувате дека постои поголем музички талент? Во смисла на тоа, и кога ќе завршат со нивното основно образование, некаде тоа треба да продолжи да се развива. Предпоставувам дека често пати тоа што ќе го добијат како совет од наставниците, понатаму знае да им го промени дури животот, нели? И определбат. Па видите вака, значи ние сме мало место, поготово Јосифо, од кај што јас доаѓам. Нашето училиште е многу, еве да кажам, минијатурно. Тоа е, има 250 деца се вкупно со нижите одделенија. Така да сите пеат, сите свират, на некој начин од вишите може 50% се влезени или во хор, или во оркестар. Така сега не се сите тука, нели? Тие што заслужуваат на некој начин, иако е кратко беа на одмор, нели? Така натаму, тие деца заслужуваат да бидат, нели, тука. Ние со дечињата постигаме одредени успеси. Јас сум задоволен, еве да ви кажам, за тоа што и од едно мало место јас веќе имам двајца колеги музичари, професори што завршија, а јас им бек учител, нели? Професор. И посебна чест и задоволство ми е тоа, тоа се мои ученици, а да не зборам колку има што си свира тезгички, по кафани, по ресторани и така натаму. Некој завршија до средно школа, па се откажа и така. Ајде сега малку повеќе да позборуваме и за оркестарот. Начинот на кој што вие се подготвувате за вашите настави, пред се колку пати во неделата вие работите со учениците? Имате, предпоставам, одреден број на проби во текот на недела? Видите, јас имам 3 часа неделно оркестар, 3 часа хор, но тоа ние не го гледаме така, нели, тие што сакаме да работиме. Јас понекогаш со децата, нели, со договор со децата, работиме и сабота, работиме и недела. Ако се договориме пред настав, пред нешто официјално што е, нели, позначено и така натаму, тогаш се работи, тогаш и, се работи и, додатно. И додатно, да, работиме. Не. И децата самоволно, бидејќи многу често настапуваат на надпревари, и вика, кога не се сигурни, тие побаруваат сами да имат час. Наставниче, не смееме да водиме неспремни. Да. Дај да направиме проба вамо-тамо, така да се зголемуваат бројот на часовите и така. Велат дека секој настап, секој следен настап е приказна за себе и нели одново излегување на сцената. Да. До ден денес и после толку години се случува вие да имате трема кога настапувате заедно со учениците, бидејќи ги предводите, нели? Видите вака, сега може ми би ми било тешко нешто друго да испаднам на телевизија и да интерпретирам нешто друго, а инаку во делот на музиката, да ви кажам, тоа е пребродено многу од поодамна, така да човечно е да се има малку трема, нели? Али далеко од она што некогаш, нели, некогаш било и така натаму. Сега веќе тоа е надмината работа. Зубово да го заокружиме разговорот, некаде кон крајот ќе ве прашам за вашите успеси. Кои се тие најголеми успеси може би што вам ви значат и на децата им значат, а ги постигнувате, да кажеме, во текот на годината или низ годините? Каде се надпреварувате? Па видите, ние секоја година имаме надпревари. Например, почнуваме од општински надпревари, па регионални надпревари. И од тие сега кој ќе успее, нели, да го продолжи понатаму,
се рангира има комисија, кој ќе успее понатаму е државниот надпревар. На државниот надпревар јас на сите надпревари сум учествувал до сега и секој пат сме котирале добро. Речеме на тие надпревари нашето училиште има 8 први места и 2 втори места на државен надпревар. На еден во Кавадарци меѓународен, така го крстија, имаше луѓе од страна. И таму земавме прво место. И неколку пати сум пишувал композиции мои со кои сум настапувал. И тоа ми било, знам, во Велес ме наградија со некое прво место за аранжмани, за мелодија и така натаму. Но освен тоа пишувам јас песнички за деца, за школски потреби, за пролетен ден, за колешката по француски, ајде да направим една, за има распишено конкурси. Па да, впрочем, тоа е вашата работа, не? Така, со сите комуницираме, не само со неа, и англиски и други, но таа е малку поупорна и секој пат ми бара да и создавам некои дела. Па имавме чест и задоволство да земиме и тука у гимназија прво место. И во Дебар, мислам, таму имаше еден француски надпревар. Како и да е, бројката на награди е голема, така според ова што... Па, еден голем дзид има, пофалници, дипломи. Да, кои што сведочат за сведот. Да, тоа се сведоци. И штета што вие не дојдовте да ги снимате тие работи. Но верувам дека и за тоа ќе има прилика, да. И тоа е така, една плејада на дипломи. Кој шо се сведоци на ова сето што јас сега го зборувам. Така е. Да. Јас ќе ви се заблагодарам од срце за убавиот разговор и ќе ви честитам уште еднаш за вашата енергија, ентузијазам и љубов со која што ми ја пренесувате музиката на учениците. Ќе ни биде сега задоволство и да уживаме малку повеќе во она што вие го изведувате. Јас ви благодарам многу и морам да ви кажам, сум задоволен за тоа што се сетивте да дојдите и нас малите места да не еве удостоите со овие убави работи и да се види во Македонија дека живеат и малите места. Така е, тоа е нашата улога и нашата задача, уште еднаш ви благодарам. И дека се не се случува само во Скопје, се случува и по малите места. Така, токму така. Еве, продолжуваме понатаму, како што реков, со убава музика. Ке слушнеме како овие ученици заедно со нивниот професор настапуваат и не се сомневам дека нашите гледачи ќе уживаат во она што ќе го чуат во продолжение. Thank you.
Валандово е расадник на таленти. Овде со нас во Мозаик е Елена Гребенакова, ако не се лажам. Така, да. Погодив, така, бидејќи со презимето малку се мачев. Гимназијалка, трета година овде во Валандовската гимназија Гоце Делчев. Те повикав затоа што имаш многу награди и многу учества на меѓународни надпревари, ако можам така да кажам. Физика, така? Да. Зошто физика? Па, вака, интересот кон физиката најпрво започна од самите часови и тоа ми побуди интерес кон самата наука, а особено кон експерименталниот дел, со што понатаму продолжив да учествувам на овие меѓународни надпревари од експериментален карактер. Сама или тимски учествувате на надпревари? Со тим. Вака, требаше овде да присуствува и Борис Китановик, меѓутоа од оправдани причини е одсутен. Годинава ние учествувавме, бевме дел од финалето, бевме избрани како финалисти на два меѓународни надпревари, особено оној кој беше во Америка, може да се каже светски надпревар, бидејќи учествуваа над 70 земји. Таму ние се представивме со производ кој го изработивме ние. Што е тоа? Кој со физичките закони помага во секојдневието на луѓето, а воедно и придонесува кон животната средина. Значи, тој производ се состои од два дела, кои што ги компресира и ги отвора лименките, и на тој начин го олеснува животот на луѓето, а и воедно придонесува за самата животна средина. Лименките? Да. А лименки за пијалок? За пијалок, да. За пијалок може од храна, конзерви, различни видови. И како придонесува за заштитата на животната средина? Тоа што... Ми стана интересно. Да, со тоа што го намалува волуменот на самите лименки и на тој начин, да кажеме, во една просечна корпа за ѓубре може да собере многу повеќе и на тој начин нема да се трошат толку пластични кеси. На тој начин го помагаме во селекцијата на отпадот. И кој понатаму се рециклира. Значи, првата, исто така, првиот процес од рециклажа на самите лименки е да се таа компресира. А ние со веќе самата употреба, веќе сме го завршиле првиот дел од самиот процес. Колку време ви беше потребно за да го... Па, работевме напорно повеќе месеци. Од првото полугодие. Заедничка. Заедничка? Да. А се надпреварувавте овде во Македонија, како изгледаат надпреварите? Не, значи, овие два надпревари, едниот беше Genius Olympiad, кој се одржа во Америка, а другиот MEF Project, кој што беше одржан во Турција. Ние овде најпрво... во Македонија не сте учествували на надпревари или? Не, значи, најпрво ние аплициравме онлайн, се подготвува посебна, нели, посебен проект, го подготвувавме нашиот проект, и потоа тие одбираат финалисти. Во Турција беа 10 финалисти, во Америка беа повеќе заради повеќето учесници и повеќето категории. И ние таму се представивме, представивме Македонија како дел од финалистите. Елена е трета година, реков овде во Валандовската гимназија. Оно што е многу актуелно е што многу паметни деца како вас се решаваат да ја напуштат земјата или да мигрираат, што ја знам, од Валандово кон Скопје или надворот од границите на Македонија. Како размислува Елена? Па, трета година, знаете отприлика што ќе студирате? Па, физика или? Се уште не, се уште се немам пронајдено и затоа еве во основно одев на повеќе видови надпревари, учествував сега и во средно се нешто се ме заинтересира физиката во средно, па ќе видиме за факултет, се уште се немам одлучено на што поточно. А што друго ви интересира освен физика? Па еве на пример во основно одев на надпревар по биологија со што имам втора награда од државен надпревар. А сега во средното се заинтересирав повеќе за физиката, односно за повеќе за експерименталните делови од самата наука. Уште не ме решено Елена што ќе студира? Медицина, физика, тука некаде размислувате, претпоставувам не филозофија или? Не, филозофија, мислам од општествени не, нешто валидно од природни. Меѓутоа се уште како што реков се немам пронајдено. Што е она што во следно се подготвува, кога е во прашање овој тим од Валандово? Учествува на некој нов надпревар или? Па, ќе видиме. Оваа година се уште не сме започнале со подготовките, но планираме, да, ќе видиме.
Јас ти посакувам многу успех, понатаму заедно со, како беше, Борис? Со Борис. Елена и Борис, кои што на некој начин се гордост на Валандово, што е оно што, што знам, државата, градот, што може да направи за вас, за да останете овде и овде, да се посветите на тој дел од науката? Па, битна е поддршката и мотивацијата, но во овој дел исто така сакам да напоменам, да искажам благодарност за надпреварот за Америка, благодарност за градоначалникот на Општина Валандово и самата Општина Валандово за финансиската поддршка, без чија помош не ќе можевме да одиме, а исто така и се разбира за надпреварот во Турција, особена благодарност до директорката на СОУ Гоце Делчев Валандово и гимназијата. Благодарам уште еднаш што бевте дел од овој серијал Мозаик овде од Валандово и посакувам многу успех тебе и на Борис заедно. Ви благодарам. Како листја во доцна есен, лежи мена земја падна ти, гушна ти. Денови знам ке минат толку брзо како возови, но само ти, ти си мојо дом и сила, ти си моје се што имам, ти си моја последна станица. Мозаик, велам добар ден и за градоначалникот на Валандово, Перо Костадинов. Како сте? Па, супер сум. Ви посакувам добро дојде. Во може би најтоплото место во Македонија.
најтопла, да, во смисла на жештина или во смисла, па во смисла на најтопли денови, ага. Исто така и во смисла на топлината која што овде ја зарачат и самите граѓани. Вие сте поприлично млад човек и како млад дојдовте, се нафативте на градоначалничка функција. Тоа беше за вас предизвик или беше и како денешен? Од денешна перспектива гледате на тоа? Па, сигурно, вака ли го замислувавте Валандово? Сигурно дека беше предизвик, но едноставно бев сигурен дека не самиот јас, туку заедно со целиот мој тим, можеме да воведеме еден нов начин на практицирање на политиката и на водењето на јавните политики. Започнавме со еден процес кој што значи еден поинаков третман на политичката констелација во државата и во креирањето на политиките, конкретно тука на локалната самоуправа на Општина Валандово, така да се уште сум оптимист и се уште го сваќам ова како предизвик за да направиме едно поубаво општество и една поубава заедница. Добивте мандат, ако можам така да кажам, на крилјата или на таа на реакција што беше на граѓаните поврзано со рудниците. Заврши ли таа приказна со Казандол и со рудниците во Валандово? Па во моментот е завршена. Ќе видиме како во иднина ќе се одвиваат нели работите, но со прекинувањето на концесијата која што имаше овде инвеститорот, едноставно значеше тоа една победа на граѓанскиот активизам и тоа е апсолутно точно, значи на крилјата на тој еден активизам и на таа една борба се случи можеби и промената на локалната власт во општина Валандово. Да се надоврзам и на претходното прашање кое што беше, токму тоа е тоа што беше најголемиот предизвик и кој што ме мотивираше во целата приказна, а тоа е дека дојдено е време за едни нови млади политики кои што ќе го стават граѓанинот на пиедестал. Може би не така да се изразам најдиректно, не за некоја најрадикална демократија, но во секој случај за една политика која што сегогаш на прво место ќе го стави граѓанинот и граѓанскиот интерес. Бидејќи целата таа борба против рудниците во Валандово го заобиколуваше граѓанинот, се инсталира овде рударски капацитети без граѓаните да бидат прашани. Валандово е општина која што во голема мера населението екзистира од земјоделие, е општина која што надалеку е позната по својата компаративна предност за производство на земјоделски артикли, така да едноставно граѓаните мораше да бидат прашани, консултирани и не можеме да се дозволиме во еден од најеколошките региони да го смениме едноставно патот туку така преку ног со G1 тешка и загадувачка индустрија. Валандово е мал град. Колку жители имате? Валандово како град има околу 4000. Овде влегуваат и овие пропратните населени места. Населени места? Цела општина има некаде околу 12000 жители, самиот град околу 4-4,5, зборувам за податоци кои што се од последниот попис кој што го има оваа држава. Од оној прв печаток поприлично мирен град и некако се успорено, ако можам така Валандово да кажам, успоредно со Скопје. Еден од најмалите градови во државата, во петте најмали градови, но има доста населени места кои што се живи и кои што имаат своја специфика. Се работи за мирен град, за питом град, како што реков и предходно, за топол град. Навистина, разликата во однос на начинот на живот, нели, со поголемите градови е голема, но јас би рекол дека се работи за населени места и за град кој што има своја душа и своја автентика. Колку младите сакат да останат во Валандово? Тоа е еден, како да кажам, може би најжешкото прашање кое што во моментот и со кое што ние ете како
креатори на политиките се соочуваме, трендовите кои што из цела држава се случуваат, него заобиколуваат ни Валандово, постојат тие трендови на иселување и на привремена, но исто така и на постојана миграција. Се надевам дека многу брзо ќе успееме да создадеме концепт и таа спирала на пораст на платите и на отварање на нови работни места овде да биде подобрена, да донесеме еден, како да кажам, поголем капацитет кој што ќе артикулира и ќе абсорбира невработената работна снага. Да не бевте градоначалник, ќе останавте овде да живеете или пок ќе заврши мандатот? Па, како да ви кажам тоа, јас во моментот се водам од тоа што во моментот го правам и што ми е инспирација. Јас бев решен да дојдам на оваа функција за да покажам дека можеме да создаваме услови. И на овој микропростор, исто така и на макропросторот, кој што значи во границите на целата наша држава. Значи, мораме ние да го подобруваме стопанскиот амбиент и обштествениот амбиент овде. Сметам дека контурите ги поставуваме, поради тоа што, ете, тие некои предизвици со кои што се соочуваше општината, како што се инсталацијата на рударството, на тие индустрии, веќе ги затворивме, како прашање, во моментот се случува најголемата инвестиција во овие краишта, уште од времето на поранешниот систем во кој што сме биле дел, значи од бивша Југославија, системот за наводнување Јужен Вардар од околу 26 милиони евра. Тоа е втора фаза и плюс трета фаза која што треба да следи понатаму, така да полека, но сигурно создаваме еден пат кој што сметам дека и на среден рок и на долг рок треба да значи перспективност овде во Валандово. Од време на време ќе ве погледнам или ќе ве видам со амбасадорите, чистите толку е валкано во Валандово, бидејќи не ми изгледа така, не верувам дека сте чистеле затоа што знаете дека ние како телевизија доаѓаме овде. Секогаш може, секогаш може подобро да биде исчистено, но мојот став е дека еден од најголемите проблеми со кои што се соочуваме како систем е проблемот со управување со отпадот. Зборувам на ниво на држава. И ми се допаѓа тоа што, ете, и државата ги презеде ингеренциите за управување со тоа, значи некако локални самоуправи започнавме еден таков процес да преку Министерството за животна средина се создаде механизам за управување со сметот и со отпадот. На мал милион локации во државата, не само во Валандово, имаме отворени диви депонии кои што треба да бидат затворени, а исто така треба да се направи систем и за управување и за селекција. Валандово загадено или мислам дека не е загадено? Не е загадено, но сметам дека може да биде. Како се затоплуваат на зима граѓаните? На дрва генерално? Најразлично, значи и на дрва, и на струја. Градоначалник, бидејќи морам да привршувам, базен имате? Да. Мислите на градски? Градски, да. Да. Од спорт? Нешто не ве гледам. Многу имавте фудбал, знам победа, ако не се лажем, од Валандово. Започнавме еден концепт кој што значи да вложуваме во младите. Ага. Значи имаме младински школи во, рече се, сите спортови и резултатите може би ќе бидат побавно, но се надевам дека на долг рок ќе бидат многу по-корисни и ќе имаат ефект. Селата гледам дека ги поврзувате, дел од една страна од Јосифово наваму Удово преку како беа овие Брајковци. Па сега да имаме со отварањето на новиот автопат едноставно регионалниот пат кој што поминува од Брајковци до Марвинци се претвара во можеби најфреквентната зона во општината, така да се работи во моментот, тоест го работи тоа државата преку јавното предпријатие за државни патишта, еден нов проект за обиколници за поврзување на Струмица директно со автопатот, така да и од тој аспект и тука кога ќе ги додадеме, нели, и гасификацијата и нашата убава локација која што ја имаме, се наоѓаме веднаш граничиме некако општина со Грција, тука многу близу ни е границата и на Дојран и на Гевгелија, така да
оптимист сум дека општината може да се го трасира патот, ќе треба наредниот период на вистина многу посветеност, многу работа, вклученост од сите, поддршка од државата и градење на една, па ќе кажам и средноручна и долгорочна стратегија на која што без разлика како ќе се обменуваат властите, едноставно патот мора да биде тој. Ви благодарам што бевте дел од Мозаик. Валандово, град на Калинката, град на Фолкфест Валандово. Беше ова градоначалникот Перо Костадинов. Ја напоминавме уште еден град југоистокот на Македонија, Валандово, градот на Калинката, и кога го започнував муабетот со уметникот Константин Танчев Динка, тој ми каже дека овој дел целиот од таму, па до целото ово шеталиште, практично било корзо на некој начин, меѓутоа тогаш имало многу луѓе, било врвулица практично од луѓе. И овде валандовчани не се занимавале со земјоделство, сега ти правам увертира, односно те враќам на почетокот, туку имало многу занаечи, меѓутоа денес тоа го нема, затоа го имаме фолклорот овде. Тоа барем останува наш значаен сегмент од живењето на Македонија. Така што ова приказна со Валандова, мислам да ја затвориме. Така овде. И јас мислам дека овој пат може би немаше врвулица, но имаше супер луѓе кои што се на одлична енергија не пречека овде, некако спокојно и мирно, ама имавме емисија богата со музика, како што рече, и баш некако тоа ме прави среќна. Така. Овде завршуваме почитување и ви благодарам што го гледавте и ова издание на Мозаик од градот на Калинката од Валандово.
се разбира, ве очекуваме наредната недела во веќе за вас добро познатиот термин во 10 часот наутро на телевизија 24. Довидување.